Alors, tu vous avez raison, dans l'accord de Pergino, il y a beaucoup, beaucoup de choses. Za brazilskiот договор ќе кажам дека на вистина истиот содржи голем број на работи, како и, на пример, големиот број на структурни реформи кои што треба да се спроведат, а кои што се однесуваат на долгорочен план. Меѓутоа, Европската Унија на вистина става на располагање голем број на средства за да се постигне тоа. И на вистина е важно да се постигне одреден напредок и затоа ние поддржуваме целокупната работа која што ја спроведува Државната изборна комисија, затоа што на вистина работата е веќе отпочната и она што е поразлично од претходните изборни процеси, бидејќи јас сум имала прилика да присуствувам на три различни изборни процеси, на локалните во 2013-та, на парламентарните и на председателските во 2014-та година, ќе кажам дека за разлика од тогаш, сега е отпочната вистинска суштинска работа околу пречистувањето на избирачкиот список. Се разбира дека роковите се кратки и дека треба уште многу да се направи, но најважно е тоа што суштинската работа е отпочната, како што е отпочната нели суштинската работа со специјалното јавно обвинителство. Се разбира дека потоа ќе треба да се земат во предвид големиот број на представки кои што ќе ги даде нели Државната изборна комисија, но институциите се тие потоа кои што ќе треба да ги спроведат нели тие представки. Но сепак ќе кажам дека сепак суштинската работа е отпочната, која што ќе може да не донесе нели додатумот да биде се спремно. Не, се е еден голем прогрес.